Тошо Данилов од Кочански чифлик е меѓу единствените на Штипскиот пазар кои продаваат домашно изработен сапун. За гледачите на телевизија Стар ја открива семејната тајна на неговата изработка. Тоа се прави со вода, сапунџиска сода и мас. Мас од свиња. Тоа се прави. Брие се и се толку. Има ли некој период во годината кога се прави или тоа нема разлика? Нема разлика, ба сега нема више свиње, се е уништено и нема ни сапун више да се произведува. Се е уништено. Има ли интерес по борувачка за нас? Имам, взимат луѓето. Они убав за мене за глава, но убав. Тоа е много здрава работа. Колко е ценат? 5 динара парче. Колко е време потребно да се направи ева ова парче? Треба да забринели, да истине, па после се прави тоа. Шо колко време, дали може и пола ден да истине убава сапуно, па се сече, па се сече. Дали треба да отстои потем или? Да, треба да отстои. Да се стврди убава и... И е подготвен за продаж? Да, подготвен, убава сапуно. Ова е ваш рецепт старо од вашите родители? Да. Тие го наследили од твоите деда? Од нашите родители, од дедо ми, баба ми. Можеме да кажеме ваша семејна традиција? Да, традиција, да, така си. Има ли некоја тајна што ја имате само вие за ово правење на сапунот или? Но нема тајна, ма и па треба да се знае да се направи. Ти ако не му знаеш, но нема некој тајни што. Тоа е. Обично велат дека овој природен сапун, односно сапун рачно изработен домашен сапун е во повеќе својства подобар од оние, ајде да ги речеме, фабрички. Најдобра работа ова е. И за глава, за мене, тоа е нешто супер. Ако имаш преша, ако ти коса, мрсна нешто, тоа е многу баа работа. Јас со него многу пат си мијам. Дали ќе продолжите традицијата кон вашите... Не можем више. Нема, не им дава да чуваме, не им дава, дека не може да чуваме свиње. Се се ниште, тоа е проблем. Иначе ја чува свиње и си прави сапун, а сега не може. За вашите синови и керки? Нема, тоа више не може. Тоа... Не се интересирани, ама и не бива више. Еве по кои цени допладнаво се продава оделни производи. Корнишони 60 денари за килограм, везен пипер 100, компир 30, кромит 40, луменица 15 денари за килограм, домати 100, грозије 100, прас 50 денари, круши 80 и краставици 100 денари за килограм.